имам огромна чест и задоволство да ги врачам овие основни признания во Висетки раце. Именно тоа не е само моје мислење, туку мислење на сите кои што беа вклучени во тој процес носење на одлука, кој да биде носител на овогодишните признания, е дека, како ретко кога, овие награди, овие признания одат во Висетки раце. Уште еднаш, значи да кажам дека тоа само го уште повеќе зголеми моето задоволство и оно што можам да кажам генерално за сите добитници е дека тие со своите дела, со својата работа оставаат траен белег и остава траен белег во нивното работење, меѓутоа предносувајќи не само за нивна лична афирмација, за афирмација на нивните институции, туку и за афирмација на градот Штип во едни пошироки рамки. Уште еднаш, чистајќи на добитниците, сакам и на сите граѓани, уште еднаш вака јавно да им го честитам овој голем ден, овој голем празник, не само 8 ноември како ден на слободување, туку и како ден на светомаченикот Свети Димитрија, така да генерално ова представа еден голем празник за Штип, за Штипјани и ова свеченост која што за жал се оди во вакви околности поради пандемијата, се надевам дека ќе го надмине за скоро време овој период и ќе се вратиме пак во некоја нормална согласа, оно што сите го посакуваме и очекуваме. Благодарен сум и на градоначалникот, и на советниците, и на Општина Штип, особено на моите сограѓани, што ми дадоа ваков, да кажам, благороден терет на моите плеки, да се носи наградата, признанието 8 ноември, е навистина чест и големо признание во случајов од две причини. Првата, што сум во вакво друштво на наградени, почитуваната Голомејова, инфективното одделение, територијалната противпожарна единица, значи тоа е навистина избрано друштво и да се биде дел од него е навистина чест. И особено што е ова е признание од моите граѓани и признание по повод 8 ноември, денот на кој за кој многу генерации со децени и со векови сонувале слобода и навистина ова признание е во нивна чест. Ви благодарам на сите.